се колнам, се колнам. Дека ќе ги бранам, дека ќе ги бранам. Слободата, слободата. Сувереноста. Нова класа на студенти на АРМ денес свечено ги положија своите заклетви дека ќе ја бранат слободата и честа на Република Македонија. 36 млади студенти го започнаа своето воено образование за потребите на АРМ, меѓу кои има и студенти од Црна Гора, Косово и Босна и Херцеговина. Во класата па која започна со школување во учебната 2012-2013, дипломираа вкупно 37 студенти, меѓу кои се најдоа студенти од Црна Гора, Босна и Херцеговина и Косово, кои се стекнаа со чинот подпоручници. Најдобро рангирани во класата според покажаниот успех се питомците Михајло Тошевски, Јане Стојманов и Бојан Ангелов, на кои министерот за одбрана Зоран Јолевски им додели награди и признанија. Јолевски во своето обраќање го потенцираше приоритетот на зголемување на квалитетот на образованието на академијата и за најдобрите 5 студенти понуди стипендии за еден семестар во некоја држава членка на НАТО. Континуираното вложување и унапредување во војното образование е приоритет како за Министерството за одбрана, така и за армијата Република Македонија. Пред неколку месеци Собранието на Република Македонија донесе закон за формирање на нов универзитет за национална безбедност и одбрана Дамјан Груев, во чиј состав ќе биде и Војната академија. Вашите амбиции се и наши амбиции. Сакаме да создадеме војници, офицери кои што се достојни и кои што можат да ги бранат своите татковини. Честитки до дипломците и до питомците упати и деканот на Војната академија генерал Михајло Апостолски, Орце Поповски, и им покажа да работат чесно и посветено, да се способат за критичко размислување, како и да ја развијат нивната креативност и професионален интегритет. На прагот на новата студиска година, веќе можам да кажам дека уште една успешна академска година е зад нас. Сметам дека таа беше успешна, затоа што денес и официјално 16-тата класа питомци и 4-тата генерација студенти ги завршија своите академски обврски кон Војната академија. А 20-тата генерација питомци се обврза дека дисциплинирано, совесно и одговорно ќе чекори потранливиот 4-годишен пат на своите предходници. Со завршувањето на своите студии на Војната академија, новите подпорушници ќе бидат распределени на соодветни работни места и задачи во Министерството за одбрана и Армијата на Република Македонија.